Го следите централното информативно издание на Еден ТВ. Добро вечер. Во вечерашново издание на вестите ве водиме заедно со колегата Сашо Ордановски. Добро вечер, Александар. Сашо, вечерва теми кои што се издвојуваат или како вести ќе ги наброиме само телохранителите на Митко Чавков ја побија одбраната на Александар Василевски Нинџа. Продолжуваат консултациите за законот за амнестија, се бара начин да се одделат делата на нарачителите и на извршителите. Затворениците од Идризово штрајкуваат за амнестија за сите, не само за упадите во собранието. Како што тргнала работава само одгојање дневници во Македонија, ќе дипломирате правен факултет, бидејќи имаме речиси половина од вестите веќе секоја вечер се за затвори, за истраги, за обвиненија и така натаму, а вечерва имаме еден еминентен експерт од областа на правото со кој што ќе се обидиме да прокоментираме некои од овие прочитани содржини во самиот дневник. Останете со нас, со вестите почнуваме веднаш по генералната најава. Поранешниот директор на Бирото за јавна безбедност чувал службени документи надвор од Министерството за внатрешни работи. Неговите телохранители ја побија одбраната на Нинџа. Продолжуваат консултациите за законот за амнестија. Се бара начин да се одделат делата на нарачателите и на извршителите. Затворениците од Идризово бараат да бидат опфатени со законот за амнестија. Судијката Софија Лаличиќ побара реконструкција на обидот за убиство на Тодоров. Хан не е оптимист дека Груевски ќе биде екстрадиран во Македонија. Доколку на 15 јануари собранието ги изгласа измените, топката се префрла на грчка страна, вели Заев. Скопје и денеска меѓу 5 најзагадени градови во светот. Почнуваме со вестите по ред. Митко Чавков дал речиси 99% од наредбите за упадот во собранието од 27 април минатата година, а околу полноќ побарал да го однесат во штабот на ВМРО ДПМН за да се види со Никола Тодоров, пошто заминал дома. Ова денеска во судница го кажа телохранителот на Чавков на рочиштето за настаните од 27 април. Сведочењето на Трајко Велјановски е одложено за утре. 3 канцеларии во Технометал Вардар, простори во близина на ВМРО ДПМН, имал поранешниот директор на Бирото за јавна безбедност Митко Чавков. Биле полни со документи, службени и приватни, кој Чавков сам ги носел таму. Во канцелариите бил на 27 април од 18 до 20 часот. Неговото обезбедување слушнало дека по 19 часот, како тој дава команди. Но вработените од МВР кои сведочаа во судот за собраниските инциденти не прецизираа со кого разговарал Чавков. Од 20 часот до полнок бил во полицискиот штаб во гранична полиција. За пополнок телохранителите да го однесат во централниот штаб на ВМРО ДПМН. Со ваквите сведоштва на обезбедувачите на Чавков, Никола Димитриевски и Вангел Цанкончев се пробива одбраната на обвинетиот Александар Василевски Нинџа, кој рече дека го видел Чавков во ВМРО ДПМН во 18 часот. Дали можеме да заклучиме дека под гаражите на Технометал Вардар има лифт со кој може да се излезе под плоштадот на ВМРО ДПМН? Да, има лифт, ама не сум знаел дека води до плоштадот на ВМРО ДПМН. Дали е точно дека од 18 до 20 часот со сигурност не можете да потврдите дека Чавков цело време бил во зградата на Технометал Вардар? Јас го видов како влегува во 18 часот и како излегува во 20 часот од таа зграда. Чавков пред камерите директно не сакаше да каже каде бил на 27 април. Кажете ли каде бевте тој еден час, бидејќи е спорно? Иако пристигна во кривичниот суд, поранешниот собраниски спикер Трајко Велјановски сепак ќе сведочи утре. Од пултот за распити одговараа сведоците предложени од вработениот во МВР Душко Лазаров. Утренава доцнеше стартот на судењето за собраниските инциденти, бидејќи во судот се вклучи алармот за пожар, но ништо не го реше во кривичен. Од Скопска единица информираа дека имале технички проблем. Нацрт предлогот на законот за амнестија на 8 независни пратеници на ВМРО ДПМН не е прифатлив за останатите членови на подгрупата за помирување. Се бара начин како да се одделат делата на нарачателите од оние на извршителите на собраниските инциденти. Консултациите продолжуваат и понатаму. Според премиерот Зоран Заев не се разговара за општа амнестија, туку за амнестија која ги исклучува организаторите, насилниците и нарачателите.
Не се одржа првата средба на подгрупата за помирување за собраниските инциденти на 27 април. Официјална причина се обврските на дел од пратениците во Брисел. Неофицијално пак продолжуваат консултациите за законот за амнестија, бидејќи за дел од членовите предлог законот за амнестија, изготвен од 8 пратеници на независната пратеничка група на ВМРО-ДПМН, не бил прифатлив. Најголемите забелешки биле околу правните формулации. Нашите извори велат дека бараат решение, но тешко им оди, бидејќи станува збор за еден обвинителен акт за сите учесници на 27 април. Според информациите на еден ТВ се бара начин како да се дојде до дистинкција за различните типови на дела, односно наредбодавците и насилниците да бидат иземени од законот, но токму оваа формулација тешко оди и затоа се уште се прават консултации со правните експерти, велат нашите извори. Во меѓувреме течат уставните измени, условени токму од процесот на помирување. Спикерот Џафери соопшти дека на 17 декември во собранието ќе започне комисиската расправа за амандманите. Пленарната седница треба најрано да биде закажана на 9 јануари, а гласањето да се случи на 15 јануари. За изјавата на лидерот на Дуј Али Ахмети дека некои институции со својата работа можат да ги загрозат процесите произлезени од Преспанскиот договор, Џафери рече: Таа загриженост не е во смисла дека некој не верува во некого, него е работа која што се одвива, односно се однесува на сите постапки и случувања последни што се случуваат околу функционирањето на институциите, и затоа и тоа веројатно апел за да се има внимание во постапувањето понатаму, за да не би се иритирало, односно провоцирало ситуација која што би била во спротивност од определбите за исполнување на договорот во завршна фаза. Според премиерот Зоран Заев, закон за општа амнестија ќе нема, туку се разговара само за амнестија за настаните од 27 април, без учесниците во насилството, организаторите и осмислувачите. Се разговара за закон за амнестија за настаните од 27 април, но исклучувајќи ги сите оние кои што учествувале во насилството или организацијата или биле осмислувачи на самите вакви громорозни настани. Не се работи за општа амнестија, не се работи за било што друго. Македонија донесе закон за општа амнестија, парламентот тоа го направи пред неколку месеци и не можете ниту една современа држава на секои 6 до 9 месеци да носи закон за амнестија. Праксата во светот е општи закони за амнестија се носат на секои 4 до 8 години. Така да 30% тоа што е дозволиво да се амнестира на секаде во Европа беше дозволено и во Македонија. Парламентот е донесе одлуката преку еден нов закон за амнестија, тоа е веќе спроведено. Во наредниот период нема да има општ закон за амнестија. Под групата за помирување најверојатно ќе се сретне во среда. А затворениците во Идризово почнаа штрајка со глад, бидејќи не се опфатени со законот за амнестија што се подготвува, со кој ќе се ослободат од вина само осомничените и осудените за упадот во собранието на 27 април. Затворениците со писмо ја известиле и управата на затворот, а велат дека штрајкот ќе ескалира доколку владата не одговори на нивното барање за општа амнестија, пишува Макфакс. Директорот на затворот Идризово, Боби Мојсовски, вели дека ја добиле најавата. Според него, штрајкот е строго наменски и се однесува на најавената амнестија, односно дека затворениците бараат да се најдат во законот што се подготвува. Пред месец и половина затворениците го најавија генералниот штрајк. Тогаш тие рекоа дека не може поголеми криминалци од нив да шетаат слободно и постојано да се амнестираат меѓу себе. Судиите во сите судови низ Македонија денеска избираат 5 судии кои во следните 6 години ќе бидат членови на судскиот совет. Гласањето започна утрово во 8 часот и траеше до 15 часот. Официјалните резултати од гласањето треба да бидат објавени најдоцна 48 часа од завршувањето на изборите. Шестиот член на ова судско тело треба да го избере собранието на предлог на Собраниската комисија за избори и именување. Гордана Спиреска од Скопското апелациско подрачје и Киро Здравев се новите двајца од вкупно 5 суди за кои денеска гласаа нивните колеги во земјава. Ова се првите неофицијални информации по затворањето на гласачките места во 3 апелациски подрачја во Македонија. Гордана Спиреска е судијка во Основниот суд Скопје 1, а конкуренција беа судијките Катерина Георгиевска од апелацискиот суд Скопје и Билјана Јачева од Основниот суд во Велес.
Киро Здравев пак е судија во Врховниот суд, а негова против кандидатка беше поранешната председателка на Основниот суд Скопје 1 Лидија Неделкова. Во судскиот совет се уште се чекаат резултатите од гласањето од апелациските подрачја Штип и Гостивар, како и гласањето од листата на суди и кандидати припадници на националностите во Македонија. Од судскиот совет за 1ТВ изјавија дека официјалните резултати се очекуваат за утре наутро, кога и ќе бидат објавени на официјалната веб страница на советот. Крајниот рок за објавување на резултатите е 48 часа по завршувањето на изборите. Судскиот совет е тело кое меѓу другото избира и разрешува судии и ја оценува нивната работа. Врз основа на тоа судиите можат да напредуваат или да назадуваат во својата кариера. Советот веќе години наназад е подлежен на критики и недоверба од јавноста и на многу домашни меѓународни институции и организации. Последната реакција беше онаа на синдикатот на управата и правосудните органи, откако Советот одлучи да си додели додаток на плата од 35% повеќе од досегашниот. 3 дена пред денешното гласање реагираше ВМРО ДПМН, која обвини дека изборите за членови на судскиот совет се наместени. ВМРО ДПМН нема да се меша во изборот на судскиот совет, но сепак потребно е да се дојде до одговор дали нечиј фаворит е избран и дали изборот е завршен. Отворено прашуваме, дали судиката Лорета Георгиева од Струмица е главниот фаворит за судскиот совет? Судскиот совет беше критикуван и по објавувањето на незаконски прислушуваните телефонски разговори, во кои се слушна и гласот на поранешната председателка на Советот Александра Зафировска, како разговара со високи функционери на поранешната власт. Министерката за правда Рената Десковска пак денеска на одбележувањето на Светскиот ден на човекови права изјави дека во напорот за обезбедување на независноста на судството, клучна улога има судскиот совет кој мора да биде свесен за својата улога во реформските процеси и треба да игра улога на заштитник на независноста, но и професионалноста на судството. Судскиот совет не sme да се однесува како орган кој ги штити лошите практики во судството, кои беа критикувани во извештаите на Европската комисија и во извештајот на Прибе, а уште помалку да биде гнездо на незаконско однесување. И за да спречиме такво однесување, во Законот за судски совет се воведува механизам за одговорност на членовите на судскиот совет. Покрај овие 5 мина треба да се избере уште еден 6ти член на судскиот совет. Него треба да го избере собранието на предлог на Собраниската комисија за избори и именувања. Во продолжение следува разговорот кој што ви го најавивме на почетокот на овие вести, а наш гостин вечерва во студиото за вести е професор доктор Гордан Калајџиев. Сашо, поверете. Александар, благодарам. Професоре Калајџиев и како еминентен кривичар, а и како председател на Хелсиншкиот комитет, ја се пошегував на почетокот на дневникот дека човекот гледање дневници во Македонија може да магистрира право, бидејќи ве влегуваме во не знам која минута од 10, 10, 12, 13, само судски случаи и после нас ќе има. Сакам да ве прашам конкретно, се затркала оваа топка за амнестија, сега гледаме дека и обични затвореници, обични под наводи од Идризово бараат и тие да влезат, велат големи криминалци шетаат на слобода, ние овдека и се договараат за амнестија, ние овдека ќе испаштаме. Во комисијата за амнестија сега се вели се наоѓа начин како да се одмери кој да биде амнестиран, кој не. Правно е прашањето или какво е прашањето? Па, у суштина, амнестијата е политичко прашање. Мене, ако ме прашате, Хелсиншкиот комитет, а ја лично како професор по право, иако е амнестијата и помилувањето се можни, тие се секојаш победа на политиката над правото. Имаат своји политички резон и се у суштина многу ретко некаква исправување на правдата во конкретен случај, а многу почесто изигрување на правдата. Од тука амнестиите не се пожелни, а особено се пожелни ако се многу чести. А ние веќе имаме... Имаат нус продукти, прво луѓето остават впечаток повторно дека правдата е недостижна, остават впечаток за селективна правда, остават впечаток дека политичката елита никогаш не одговара и тука раѓа на некој начин незадоволство кој овие обични криминалци, бидејќи искача дека не знам, најмногу во затвори имаме криминалци за имотни деликти, огромен дел од нив се роми кои што на некој начин и самите се жртви на системот и на државата, бидејќи повеќето дела ги прават како жртви на сиромаштија. И сега тие лежат затвора, а овие да речем големите риби. Знаеме за случаи за тегли ајвари, за украдени од зимници и така натаму. Добро, сепак ве прашам и како председател на Хелсиншкиот комитет, свесен сте за политичкиот процес кој е во тек во Македонија.
Вие лично како гледате на можноста амнестијата да отвори некаква, како кажем, авенија за помирување во политичка смисла, не само во парламентот, дури можеби и вон парламентот? Од тој аспект искрено да ви кажам, овие процеси не ми се ниту мене, ниту на пошироката јавност до крај јасни. Мислам дека политичарите имаме впечаток личен, веројатно го дели и дел од јавноста, ако не и добар дел од јавноста, дека тука нешто не се многу искрени политичарите. Мислам дека помирувањето е само изговор за постигнување на политички цели, во смисла на постигнување на доволно множество за преспанскиот договор. Сам по себе тој е голем. Јас сега кон себе се прашувам дали би го голтнал, а би голтнал една амнестија за оваа цел. Може и би голтнал. Меѓутоа проблемот е тоа што кога навикнувате да голтате, се навикнувате на неказнивост и на она дека системот е дисфункционален. Ние сакаме да ставиме крај на тоа. И избор е, вредносен избор. Во секој случај многу комплицирано. И може би било подобро да е поштено кажано. Веројатно властта се плаши дека тоа отворено би било можеби непристојно. Од технички аспект да го прашам. Политичарите ги уценуваме на некој начин. А и е од политички аспект исто така. Прво ќе треба да се дочека овие луѓе да им биде пресудено, па да има амнестија, или амнестијата може да се договори, да се донесе закон и што да се престане со овие процеси кои се во тек, а особено ако амнестијата биде градуална, тоа значи дека во некои од случаите, некои од сега обвинетите ќе треба да бидат амнестирани, други да им биде судено понатаму. Како технички аспект тоа би било според? Тука е малку несмасно тоа што власта и парламентот, гледам се мачат овие нестрекни таму членови, и ќе има доста заврзлами околу тоа, околу правните последици на тие одлуки, се мачат со некаква селекција за тоа кој може да одговара, кој не може. И мислам дека е тоа погрешен чекор. Прво, влегуваат во судска работа. Значи, парламентарците не можат да одлучат, не можат да утврдат факти. Значи, кој степен на одговорност да има еден дека друг може или би трет. подобро да се причека со завршување на процесот, па потоа да следува. Теоретски може да се причека, бидејќи амнестијата може да дојде и во подоснежна фаза. Значи, може да се сочека и судијата да завршат и би било барем во прв степен претпоставувам. Доколку е издржано ова што сакаат да го кажат дека нарачителите и насилниците би били земени, би било покоректно да се чекаат судот да утврди кој каква улога имал, бидејќи пратениците немаат алатки за тоа. Ние имаме зошто треба тие судења со разни докази, со аргументи се утврдува кој што направил, која е личната одговорност, каков бил субјективниот елемент, кој имал умисла, кој организирал. Но и тоа е проблем, бидејќи генерално е проблематично и како ќе ги раздвоите овие нарачателите, бидејќи тие секако не се на обвинителна клупа сега. А и не сме стигнали, значи, до нив. Овие што се насилните од другите е исто проблематично, бидејќи во кривично право објективна одговорност имаат сите што учествувале во действијата, овие се комплексни. Можете да имате различна улога, например, ако ние вршиме кражба, и тој што чува надвор, тој изгледа дека ништо не прави, меѓутоа и тој одговара, бидејќи тоа е дел од поделба на трудот, условно кажано. Така што вината на овие не е ништо помала. Тие што директно учествувале или имале било каков придонес, што е значен, дури и да чувале, овие што отварале врати, повикувале и така натака, сите ти имаат значен придонес, дури и кога не би тепале директно. Во комисијата денеска се расправаше дека ќе се консултираат и експерти или дека веќе се консултираат експерти. Вие сте некој од тие експерти кого што го консултираат за ова или? Па до сега не ме консултираат. Ако ме прашат, ја мислам дека опцијата за чиста амнестија за целиот настан е почиста. И полесно изводлива и помалку ќе има опашки. И помалку сега они нешто може би тактизираат. Тука исто не знаеме колку им треба во процесот да ги држат овие условно речено на мислите заради политички тргови и заради политички тргови. Инаку почисто е да има амнестија за настан. И амнестијата како Ама тоа значи дека во тоа ќе одат и организатори и нарачатели. Амнестијата како институт обично за цел настан и за неопределен круг на луѓе и тука не се оди поименично. Поименично и улогата на секој веќе влегува во институтот помилување, кое што е оставено за претседателот на државата. И од тој аспект сега, значи на некој начин не само што се зимаат улога на судот, пратениците,
туку на некој начин со поименично да влегуваат и на некој начин во помилување сферата. Ингеренциите на председател. И мислам дека непотребно се компликува, така што мојот совет би бил повеќе во насока на оно што го нудеше ВМРО. Ја ретко се слагам со ВМРО. Гледаме дека сега може да и дуи на тоа притиска, вака апокривно може да се отприлика прочита дека тие може би се залагаат за варијантата на ВМРО. Слушав за некои изјави на Али Ахмеди, морам да признам, не би беа до крај јасни, не би ги коментирал. Професоре, ви благодарам многу, се обидовме да расчистиме нешто што и така тешко се расчистува, но може би придонесовме. Александар, одиме понатаму со вестите. Токму така продолжуваме со останатите содржини предвидени во овој дневник. На главната расправа на претходното судење на Љупчо Стојановски, дедото на малата Тамара Димовска од Велес, која во 2015 година почина чекајќи одобрување да се лекува во странство. Денеска сведочеа оштетениот тогашен министер за здравство Никола Тодоров и главниот инспектор во Министерството за внатрешни работи од секторот за обезбедување траги и докази Милан Бандулиев. Тодоров во детали опиша што се случувало, а Бандулиев внесе конфузија, бидејќи не можеше точно да одговори што се случувало 4 дена по пукањето кога тој и неговиот колега биле повикани да го обезбедат вториот испукан куршум како доказ кој требало да биде пратен на вештачење. Поради овие причини судејката Софија Лаличиќ како председател на судечкиот совет закажа реконструкција на настанот за среда напладне. Реконструкцијата на случајот за обид за убиство на поранешниот министер за здравство Никола Тодоров треба да ги реши дилемите околу деталите што точно се случувало на 1 јуни 2017 година, кога Љупчо Стојановски од Велес пукаше во Тодоров пред Министерството за здравство во Скопје. Вака реши судечкиот совет од Основниот суд Скопје еден начело со председателката судијката Софија Лаличиќ, откако Апелацискиот суд Скопје ја укина првостепената пресуда и го врати предметот на повторно судење. На главната расправа што се одржа денеска сведочеа Тодоров и главниот инспектор во МВР од секторот за обезбедување траги и докази Милан Бандулиев. Тодоров го кажа истото на што го кажи на претходното судење, дека тоа утро, движејќи се по скалите на влезот на Министерството за здравство, го здогледал Стојановски кој дотогаш не го познавал и помислил дека сака да му направи, како што рече Тодоров, нешто. Имаше чуден поглед, помислив дека сака вербално да ме нападне или пак да ми каже нешто. Се случи многу брзо. Во левата рака држеше цигаре, десната му беше во джеп. Се доближи до мене и без предупредување испука куршум во висина на мојата глава. Јас само се наведнав и помислив да поминам под него. Тоа беше инстинктивно. Почувствува жештина горе на дел од челото и косата. Бандулиев пак внесе конфузија кај одбраната и судот, бидејќи не можеше точно да одговори што се случувало 4 дена по пукањето, кога тој и неговиот колега Али биле повикани да го обезбедат вториот испукан куршум како доказ кој требало да биде пратен на вештачење. Јас не знам што било преземено тој ден. Наша задача беше да го обезбедиме. Испуканиот куршум како доказ. Го фотографиравме, го спакувавме и го земавме со нас. Потоа го испративме во јавното обвинителство на понатамошно вештачење. Љупчо Стојановски, човекот кој пукаше во Тодоров, е дедо на малата Тамара Димовска од Велес, која почина во 2015 година, чекајќи да ја биде одобрено лекување во странство. Тој претходно беше осуден на затворска казна од 7,5 години за обидот за убиство на Тодоров и уште 1 година казна затвор за незаконско поседување на оружје. 5 жртви кај Смилковското езеро се убиени каде што беа пронајдени и во брз временски период. Починале од повеќе огнестрелни повреди, а траги од крв имало под нивните тела што укажувало дека местото на настанот било токму таму. Ова го посведочија балистичари и лекари од судска медицина кои вечерта биле на увид на местото на петкратното убиство. Според нив, телото на рибарот било пронајдено до автомобилот со лицето свртено кон возилото, а во рацете имал клучеви. Семејствата на убиените момчиња и рибарот не присуствуваа на денешното рочиште, бидејќи, како што претходно истакнаа, тоа е многу болно за нив. Случајот Монструм во февруари годинава почна од почеток и се уште е во доказна постапка. Еврокомесарот Хан не верува дека Груевски ќе биде екстрадиран од Унгарија во Македонија. Подсетува дека двете земји немаат спогодба. Сепак земјава чека одговор на барањето за екстрадиција на бегалецот. Во меѓувреме, во Унгарија опозицијата останува на ставот дека Груевски не треба да има заштита во Будимпешта. Еврокомесарот Јоханес Хан ги губи надеждите дека Унгарија ќе го испорача Груевски на Македонија.
Пред почетокот на Советот на министри за надворешни работи на Европската Унија, комесарот за проширување и безбедносна политика изјави дека смета дека мали се шансите поранешниот македонски премиер, осуден на 2-годишна затворска казна, да биде екстрадиран во Македонија. Како главна пречка за тоа Хан го посочува фактот што Македонија и Унгарија немаат склучено договор за екстрадиција. I understand and I hope it's successful, but they don't have an agreement between the two countries. So I think it will be unlikely, but I understand the decision of the European Parliament. Во меѓувреме, македонските власти се уште чекаат одговор на барањето за екстрадиција на бегалецот Груевски. Иако целосно преведено и испратено пред неколку недели, сепак унгарската администрација не е толку ажурна како во постапката, во која експресно му го одобри азилот на Груевски. Пред една недела и унгарската опозиција преку отворено писмо се обрати до меѓународната јавност, во кое напиша дека се разочарани од постапката на унгарските институции, што му дале за солништа на Груевски и што му помогнале да избега од рацете на правдата во матичната земја. Унгарската опозиција протестира поради фактот што унгарската влада не дозволи аферата на Груевски да се решава со парламентот и со комитетите за национална безбедност и одбрана и за спроведување на законот. Ние протестираме и го испраќаме нашето писмо до најважните меѓународни организации и амбасади, бидејќи ние немаме други средства да се потпреме на меѓународната јавност. Пред неколку денови и европарламентарците усвоија 2 амандмани со кои побара Унгарија да не го штити Груевски и да го екстрадира во Македонија, каде ќе ослужи 2-годишната затворска казна за тенк, но и да му се суди за останатите судски процеси со кои е опфатен. Инаку Македонија и Унгарија имаат одлична соработка кога станува збор за екстрадицијата. Во последните 4 години 15 на македонски државјани сторители на кривични дела, кои барале спас во Унгарија, биле екстрадирани назад во Македонија. Последната екстрадиција од Унгарија во Македонија била извршена на 7 септември годинава, а лицата кои досега се испорачани во Македонија биле гонети за голем број кривични дела. Уставните амандмани ќе помогнат на државата да го остави минатото зад себе и да оди напред, бидејќи го гарантираат правото на самоопределување, а јазикот останува македонски. Ова денеска го истакна премиерот Зоран Заев на денешната јавна расправа по нацрт амандманите кои произлегуваат од Преспанскиот договор со Грција, што се одржа во Штип. Договорот од Преспа е фер, а од него придобивки имаат граѓаните, рече премиерот Заев во Штип на јавната дебата за уставните измени. Уставните амандмани ќе помогнат на државата да го остави минатото и да оди напред, бидејќи го гарантираат правото на самоопределување, а јазикот останува македонски. Заев најави дека и во третата фаза на уставните измени ќе има двотретинско мнозинство. Имаме земја која што никој повеќе нема да ја оспорува. Да, ќе биде Република Северна Македонија, но никој повеќе нема да ни оспорува ова грутка парче земја, што ни е ставено во наследство. Од самостојноста 91 година ја имаме за наша и ќе ја имаме признаена од сите, во која што живее доминантно македонски народ, кој што е признаен од сите. Никој повеќе правото на самоопределување, дека сум македонец или било кој од вас овде присутните по етнички карактер македонци, нема да бидеме оспорувани од никој во светот. Нашиот македонски јазик, кој што е најголемата одлика на нашиот идентитет, од никој повеќе нема да биде оспоруван. Според судијката Маргарита Цаца Николовска, амандманот со кој се зајакнува македонскиот идентитет треба да се прифати и на јавната дебата во Тетово, последна од 5-те. Експертите со став дека со уставните измени ќе се направи траен компромис со Грција, ја поздравија одлуката Охридскиот договор да влезе во преамбулата на уставот. Охридскиот договор е дел од уставот, но да се спомне како тако во преамбулата на уставот како конститутивен текст за тоа што е Македонија денес. И е факт, Охридскиот договор го направила Македонија подобра држава, го направил уставот подобар устав со подобри права за граѓаните на Република Македонија. За представниците на власта, целиот процес на уставните измени е започнат со цел Македонија што поскоро да стане членка на Европската Унија и НАТО. Главната измена се однесува на прашањето на името на нашата држава. Тоа беше најкрупната дебата која што се водеше сиве овие години. Сметаме дека на ваков начин покажуваме дека Македонија
платила голема цена за нерешениот спор, научила од тој период и прави отстапка не во име на политичка прагма, не во име на статус-кво, туку прави отстапка во име на својата иднина. Според поранишниот градоначалник на Гостивар, Руфи Османи, уставните измени не ги решаваат меѓуетничките проблеми во државата. Побара проширување, па и редефинирање на Македонија како бинационална држава на македонскиот и албанскиот народ во стил на Швајцарија или Белгија. Во наредните 2 дена владата треба да изготви извештај околу произлезените предлози од јавната дебата. Во наредните 2 дена владата треба да изготви извештај со произлезените предлози од јавната дебата и да го достави до собранието. Национален интерес на Бугарија е Македонија да биде дел од НАТО и да ги почне преговорите со Европската Унија, порача денеска вице-премиерката на Бугарија Екатерина Захариева, одговарајќи на новинарско прашање по повод толкувањето околу историските прашања на двете земји. Како што пренесе БТА, Захариева потенцирала дека со потпишувањето на договорот за добро соседство не значи дека се е завршено и дека ова е само почеток на еден процес кој треба да се заврши со поинтензивен и позитивен исход за двете страни. Таа очекува Бугарско-македонската експертска комисија за историски и образовни прашања да постигне заедничка позиција по однос на историјата со оглед на тоа што, како што вели, постојат автентични автобиографии и други пишани документи. Според неа не се прави ништо погрешно, туку само ќе се каже вистината за историјата за двете држави. Захариева смета дека е неопходно исполнување на двостранниот договор меѓу Софија и Скопје и дека не смее да останат нерешени прашања пред зачленувањето на Македонија во Европската Унија. Македонија никогаш не била поблиску до НАТО и Европската Унија. Албанија меѓу првите ќе го потпише протоколот за членство во НАТО, рече на денешната средба председателот на Собранието на Република Албанија Грамос Ручи со премиерот Зоран Заев. Како што соопшти кабинетот на Заев, Ручи пренесе импресионираност од постигнувањата на Македонија во делот на политичката стабилност и интеграциите во НАТО и во Европската Унија. Оцени дека актуелната влада спречила дестабилизација на Македонија со настаните од 27 април во парламентот, а постигнат е и реформскиот развој, меѓуетничка кохезија, добрососедски односи. Председателот на парламентот на Албанија рече дека односите меѓу Македонија и Албанија се искрени и пријателски. Тој ги поздрави договорите со Бугарија и со Грција. Ордановски, следниот блок на информации го посветуваме на една тема која ите како го загрижува нашиот народ, односно станува збор за аерозагадувањето. Изминатиот период постојано сме некако меѓу првите 5, меѓутоа одназад. Александар, се испогушивме, тоа е факт. Од друга страна, јас секој сум мислел дека сите сме помалку кабајат за тоа, и политичарите кои што не превземаат тоа што би можело да го превземат, и ние кои би се налутиле кога тие би го превземале тоа што треба да го превземат, ние веднаш би реагирале, бидејќи ние сме тие што се грееме на дрва, ние сме тие што возиме стари автомобили, ние сме тие што по еден човек сака се паркира ефтино во Скопје и така натаму, така што мислам дека ќе потребаше некоја година додека навистина не дојдеме до ниво на свест дека сите помалку треба да се откажеме, за да можеме да направиме многу важен напредок по таа загушителна тема. Значи, токму така треба првен да работиме на нашата, на јавната свест, а потоа да чекаме и државата да преземе мерки. Не само свест, јас мислам дека државата мора да направи програми со кои таа свест ја стимулира и ќе подигне. Токму така. Почист воздух за 50% ќе има, но дури за 2 години. На денешната донаторска конференција владата најави двогодишен план за справување со аерозагадувањето. Владата бара финансиска и техничка помош од меѓународните донатори. Планот е кредибилен, планот е направен врз база на искуства како надворешни, така и домашни, со помош на експерти, со помош на податоци од академската заедница. И сакам да ви уверам дека тоа е план за намалување на аерозагадувањето во кој што веруваме ние, но се надевам и верувам дека секој ден ќе се вклучат се повеќе и повеќе чинители за да можеме да го имплементираме планот. Зошто го велиме затоплувањето на домаќинствата? Затоа што 4 различни анализи од различни држави и од различни експерти укажуваат дека 46,26%
во загодувањето учествуваат домаќинствата. Владата на Република Македонија преку телото и Министерството за животна средина и интересорското тело направи краткорочна стратегија за наредните 2 години која што ќе треба да го намали аерозагадувањето до 50% во одредени градови, меѓутоа и треба да биде платформа за една подолгорочна стратегија, за што се предвидени средства за самата стратегија. Повеќе ќе каже координаторот, мојата улога како национален координатор на странската помош е да ги координираме домашните ресурси со ресурсите на донаторите, дали се тоа билатерални, дали се тоа мултилатерални донатори, и да ги вклопиме, да ги правиме комплементарни на една единствена национална стратегија за справување со аерозагадувањето. А Скопје и денеска се најде на листата меѓу најзагадените светски градови. Според страницата Air Visual, градот утрово беше на 5-тото место зад индиските Нью Делхи, Калкута и Мумбај и главниот град на Пакистан Лахоре. Изминатата вечер, пиковите во загадувањето на воздухот беа на мерните станици Карпош и Ректорат, каде загадувањето со PM10 честички беше 5 пати над максимално дозволената граница. Освен во Скопје, изминатата вечер загадено беше безмалку на сите мерни станици низ Македонија. Регулаторната комисија за енергетика ги објави новите цени на горивата. Од ноќеска на полноќ, според новиот ценовник утврден од регулаторите, бензините поевтинуваат за 1,5 денари, а дизелот за 2,5 денари. Со новото поевтинување, Евро Супер БС95 ќе се продава по цена од 61,5 денари за литар, а цената на Евро Супер 98 ќе изнесува 63,50 денари. Литар Евро Дизел ќе чини 58,50 денари. А во продолжение им остапувам простор на колегите Саша Ордановски и Христијан Баневски да ни го најават следниот прилог, а потоа и да ја прокоментираат темата која истражуваше нашата редакција, а се однесува на активностите на руски милитанти во земјава. Колеги? Само пред руските милитанти да кажем дека главниот град на Пакистан е сепак Исламабад. Лахоре е голем град, но не е главниот град. Ова е програма во живо, може би тоа да го правиме. Христијан, пред повеќе недели отворивме една тема која што не одведе во неочекувана насока. Чепнавме малку мислејќи дека ќе не идеме на некаква интересна вест околу некакви верски секти. Наивно тргнавме, меѓутоа како се отвори, како некаков цвет се отвори целата сторија и стигнавме прилично далеку. До каде сме со приказката за руските милитанти, односно за рускиот милитант? Она што морам да забележам е дека реакциите по објавувањето, бидејќи немавме потврда од ниту една конкретна институција, освен од УБК дека се следат екстремисти, без конкретно да прецизира дали станува збор за нашите екстремисти кои што ние ги работиме, дали тие ги следат. Најновото нешто е дека всушност од кабинетот на претседателот Иванов добивме потврда за секој објавен детал во нашата сторија и дури добивме нови детали во врска со конкретното лице за кое што објавувавме и за неговото здружение и за неговите активности. Ни раскажаа со која цел, зошто доаѓа во Македонија и точно колку пати, дека точно 3 пати бил со точно конкретна цел која што му била одредена, но морам да забележам дека по таа сторија веќе кабинетот на Иванов од денеска конкретно беше затворен за контакт со нас и со било кои медиуми, и ова се случува се откако во сведочењата кабинетот на Иванов и неговите советници беа вмешани, односно беа посочени како вмешани во организацијата за настаните од 27 април, што коинцидира со присуството и активностите на Се чини дека кабинетот на господинот имаат поголеми главоболки денови отколку нашата сторија. Од нашите инсерти. Но предлагам да го погледаме прилогот, бидејќи мислам дека со тоа се заокружува на еден добар начин цела една сторија која што Христијан Баневски. А можеби ќе отвори нови детали, можеби ќе не одведе кон нови детали, но за сега тука мислам дека исцрпуваме голем дел и ја затвараме своевидно сторија. Ти благодарам, Христијан. Режија, повелете со прилогот. Покусиот одговор кој го добивме од УБК дека ги следат руските екстремистички активности, прашање упативме и до Агенцијата за разузнавање како и до шефот на државата. Вилата наводно ги отвори вратите за брифинг на нашата екипа со дел од претседателските советници. Тие ги потврдија информациите на 1ТВ во објавените серија прилози. По само 6 месеци доброволно војување на фронтовите во Украина, како дел од новоруските милитантни сили, Андреј Родионов започнува со мисија на Балканот. Кабинетот на Иванов ни потврди дека тој има и руско и украинско државјанство, а во земјава бил точно 3 пати со конкретна цел
преку неговото Здружение за руско-словенско обединување да воспостави мрежа на следбеници. Не е важен начинот, дали преку неопагански славјански ритуали или преку националистички здруженија. Без прецизно одговорот со какви намери се воспоставувала мрежата, категорично негираа дека крајната цел е регрутирање на борци во Донбас. Досега на службите им е познато само едно лице од Македонија кое доброволно војува, за разлика од Србија за споредба, откаде 13 лица заминале доброволно на фронтовите. Ова според кабинетот на Иванов зборува дека неговата идеологија не наидува на поширока поддршка. Сепак, неговите активности во Скопје ги опишуваат како театар за прикривање на вистинското делување. Битола и околината, како што посочуваат од претседателскиот кабинет, е така наречената база на мрежата на Родионов. Дел од логистиката за време на неговите посети во Македонија е известен Менде, вработен во битолската полиција. За него МВР не сакаше да ни открие детали, но наши извори посочуваа дека станува збор за истакнат русофил. Тоа е воочливо од неговиот профил на социјалните мрежи, а може да се забележи како дел од логистиката и при посетата на најблиските советници на Путин, Александар Дугин и Леонид Савин, кога медиумите објавија дека станува збор за политичка извидница на рускиот претседател во Македонија. Сепак поврзано со официјална Русија нема. На сметките на Здруженијето на Родионов нема значајни приливи од институции, туку само помали донации. Во Битола Родионов се среќавал и со Миле Димовски, припадник на расформираната единица Лавови. Иако не се наведени детали, тие јавно се пофалиле за договорот кој го постигнале. Особено интересно е што една од средбите се случила во првата половина на минатата година, што се поврзува со сведочењата на рочиштето за 27 април, дека советникот на Иванов Синиша Алексовски знаел дека припадници на Лавовите од Битола и Прилеп биле мобилизирани да нападнат во собранието. Сепак може да станува збор само за коинциденција, бидејќи сосема очекувано Иванов демантираше вмешаност на неговиот кабинет во критичната ноќ. Претседателот впери прст кон УБК како жариште на сите кризи во земјава. Ви уверувам дека со нарачани лажни искази и генерирање лажни вести нема да се прикрие реалноста и вистинските нарачатели на настаните од 27 април. Кабинетот на претседателот не е дежурна служба за давање алиби. А слична реторика употребија на брифингот и советниците со кои разговараше еден ТВ. Вела дека сите досегашни извештаи за Родионов биле проследени во УБК, пошто тајната полиција не потек. Од кабинетот на Иванов посочуваа дека со забрана за влез во земјава би се ставил крај на активностите на руските милитанти. Таков чекор пак засега би можел да ги загрози оперативните активности кои се водат во насока на откривање на вистинското руско влијание, кое не се шири низ границите на земјава, туку доаѓа од надвор. Посочуваат од кабинетот на Иванов, но во оваа фаза не откриваат повеќе детали. Па всушност кога ќе го одгледала временскиот човек, навистина помисли дека ќе има и продолжение, бидејќи колку што разбирам истраги се во тек, некои од овие агица се последната работа што ни е соопшти е дека всушност ова е еден вид театар, тоа што го спомнав во прилогот, дека со ова сакаат да го одвлечат вниманието, кој да стои за тоа да го одвлече вниманието од неговите вистински намери, но кога зборуваме за руско влијание се знае чии намери и за чие влијание станува збор, иако интересно е што тврдат дека таквото влијание доаѓа од надвор, а не се шири внатре во Македонија. Ти благодарам, ќе бидеме во текст со целата таа приказна. Александар, мислам дека одиме на уште вести од светот. Така следуваат информациите од светот, а од информациите од светот ви издвојуваме. Британската премиерка Тереза Меј го откажа гласањето за Брекзит во долниот дом на парламентот во Лондон. Договорот на Обединетите нации за миграцијата е основа на меѓународната соработка, вели германската канцеларка Ангела Меркел. Макрон повика консултации за излез од кризата со жолтите елеци. Во продолжение следуваат информациите од светот. Британската премиерка Тереза Меј го откажа гласањето во долниот дом на парламентот во Лондон за договорот за Брекзит, што беше предвидено за утре, јави BBC. Според британскиот јавен радиодифузен сервис, два извори во владата информирале дека гласањето е откажано, но оти тоа се уште не е официјално потврдено. Лондонскиот весник Sunday Times вчера објави дека се очекува Меј да го одложи гласањето во парламентот за договорот за Брекзит и дека на почетокот од неделава ќе замине во Брисел за нови разговори. Весникот се повикува на изјави на министри и помошници, според кои Меј ќе објави дека го одлага гласањето. Според Sunday Times, многумина предвидуваат дека парламентот нема да го подржи договорот и министрите се загрижени дека поразот на Меј може да доведе до пат на владата. Весникот тврди дека по одлагање на гласањето Меј ќе замине во Брисел за да направи последен обид да ја убеди Европската
Европската унија за подобри услови во договорот за излез на Велика Британија од Европската унија, со цел да добие поддршка од пратениците. Од друга страна, 27-те земји членки на Европската унија немаат намера одново да преговараат со Велика Британија за договорот за нејзино излегување од унијата, изјави денеска портпаролката на Европската комисија Мина Андреева. Германската канцеларка Ангела Меркел денес изјави дека договорот на Обединетите нации за миграција е ништо помалку од основа за нашата меѓународна соработка. Таа додаде дека е важно што повеќе од 160 држави го одобрија првиот глобален договор за миграција на конференцијата на Обединетите нации во Мароко. Меркел се осврни на денешното одбележување на 70 годишнината од освојувањето на Универзалната декларација за човекови права, наведувајќи оти човековите права се однесуваат на секое лице на нашата планета. Таа исто така укажи на опасноста што ја представуваат криумчарите, на кои не може да им се дозволи да ги контролираат границите. Германската канцеларка беше поздравена со овации откако го заврши говорот, во кој наведе дека Обединетите нации се формирани на урнатините од Втората светска војна, алудирајќи на страдањата на човештвото за време на нацистичкиот режим. Речиси 160 од вкупно 193 земји членки на Обединетите нации присуствуваа во Маракеш. 100 се представени на ниво на шефови на влади или држави или на министерско ниво. Италија, Австрија, Бугарија, Унгарија, Полска, Чешка, Словачка, Естонија, Летонија, Швајцарија, Австралија, Израел и Доминиканската република одлучија да не испратат представник во Маракеш. САД се повлекоа од подготвувањето на договорот со аргумент дека тој содржи одредби кои се спротивни на имиграцијските политики на Доналд Трамп. Сепак поборниците за човекови права сметаат дека договорот е недоволен, особено за прашањето на пристап на мигрантите до хуманитарната помош и основните услуги, како и по прашањето за правата на работниците мигранти. Противниците велат дека договорот представува предизвик за националниот суверенитет и изразуваат страв од голем прилив на мигранти. Договорот треба да биде одобрен од Генералното собрание на Обединетите нации на 19 декември. Францускиот председател Емануел Макрон за попладнево свика вонредна средба со социјални партнери во обид да се најде излез од кризата во земјата предизвикана од протестите на жолтите елеци. Како што најави Елисејската палата по завршувањето на консултациите, вечерва Макрон ќе собрати на нацијата, при што ќе предложи конкретни и итни мерки за надминување на состојбата со протестите. На консултациите за излез од кризата се поканете 37 лица, меѓу кои францускиот премиер Едуард Филип, 12 членови на неговата влада, председателите на двата дома на парламентот, представници на Асоциацијата на локалните власти и лидерите на главните синдикални федерации и на организациите на работодавачите. Во овој тежок момент што го преживува нацијата, председателот истовремено ќе се консултира со политичките, локалните, економските и социјалните сили со цел да го чуе нивниот глас и предлози и со задачи да ги мобилизира за акција, се наведува во најавата на Елисејската палата за средбата. Протестите на жолтите елеци започнаа кон средината на ноември со блокади на патиштата поради најавеното зголемување на таксите за горивата, но изминативе недели во неколку наврати прераснуваа во насилни судири меѓу демонстрантите и полицијата. А во продолжение издвојуваме минути за вестите од спортот. Денеска изборот на информации од спортската сцена го направи колегата Дамјан Николовски. Дамјан, повели. Само ќе кажам дека повторно во фокусот се враќа машката ракометна репрезентација. Ги очекувам оние подготовки и нивниот настап на престојното светско ракометно првенство. Еден убав настан кој што ќе го одбележи постновогодишниот период или по завршувањето на празниците. Македонија ќе има и за што друго да се радува и да слави, се надевам. Вести од спортот, добре дојдовте. Филип Миркуловски се враќа во националниот состав. Повратник е и неговиот соиграч од Веслар Јане Цветковски. Дебитант е Милан Лазаревски од Металург. Ова откако селекторот на машката ракометна репрезентација на Македонија Раул Гонзалес го објави поширокиот список од 28 ракометари кои ќе конкурираат за тимот кој ќе не представува на светското првенство во Германија и во Данска. Нема посериозни изненадувања во однос на повиканите. Раул Гонзалес направи мали измени пред се поради повредата на Мартин Велковски. Па како алтернатива за капитенот Кирил Лазаров се повикани Јагуриновски и Серафимов. Македонија на Мундијалот, кој ќе се игра во првиот месец од следната година, е во групата Б со селекциите на Јапонија, Хрватска, Шпанија, Бахрейн и на Исланд. Во ововедното коло, нашата ракометна репрезентација ќе игра против Јапонија на 11 јануари.
А откако заврши првиот дел од сезоната во ракометната лига на шампионите, Вардар и Металург се насочуваат кон завршните дуели од СЕХА лигата. На металурзите до крајот на 2018 им остануваат уште 2 гостински пресметки, дорека пред Вардар пак е домашниот дуел со Татран в среда во дербито на колото, дорека календарска 2018 црно-црните ќе затворат на гостувањето кај Стеауа. Уште два надпревари ќе одигра македонскиот првак Вардар во регионалното СЕХА надпреварување до репрезентативната пауза предвидена за предстојното светско првенство. Првиот од нив го игра во Јане Сандански против Татран Прешов, последен пред домашните фанови. Ова впрочем ќе биде дерби на колото во СЕХА лигата со оглед на разликата од 3 бода меѓу Вардар како лидер и второпласираниот Татран. Значи, следи играме против еден многу квалитетен тим кој што исто така игра во Лигата на шампионите, екипата на Татран Прешов. Очекувам наистина тежок надпревар. Знаете дека секогаш насата на нашата цел е да победиме и за тоа ни останува да работиме, да се подготвиме. До крајот имаме уште два надпревара заедно со овој Татран и против Стеауа и ќе се обидеме да се подготвиме најдобро што може. Значи овие надпревари пред паузата секогаш се најтешки. Татран е незгоден противник и треба да го сватиме многу сериозно. Потребни ни се 2 победи да останеме први, тоа е нашата цел. На првиот меч во Словачка Вардар го победи Татран со тесни 27-26, а и традицијата на победи е на страната на Вардар со скор 10-2 во досегашните СЕХА пресметки. Вардар го пречекува Татран в среда од 20:15 часот. По овој меч црвено-црните ќе затворат сезоната в понеделник на гостување кај Стеауа во Букурешт. Македонската машка фудбалска репрезентација за играчи до 21 година ждрепката за квалификациите за пласман на Евро 2021 ќе очекува од четвртиот барабан. Македонија немаше настап за паметење во минатиот квалификацијски циклус и поради тоа не напредуваше и во третиот квалитативен барабан. Доколку одново имаат лоши квалификации, може да задуваат искалило подоле во однос на барабаните пред ждребувањата. Според правилникот ќе има 8 групи во квалификациите со по 6 селекции и една од 5. 9 победници на групите ќе се пласираат на Евро 2021. Второ пласираните со најдобар скор против првиот, третиот, четвртиот и петиот во групата ќе играат плейоф. Квалификациите ќе започнат во март следната година, а ќе завршат во октомври 2020. Ждрепката за Европското првенство во Унгарија и во Словенија ќе се одржи утре во Нион. Најдобриот македонски фудбалски судија Александар Ставрев ќе го суди надпреварот меѓу Видеотон каде што игра македонскиот репрезентативец Боба Николов и англискиот премиер лигаш Челси. Ова доаѓа откако УЕФА ги делегираше судските шесторки за последното коло од групната фаза во Лигата на Европа. На Ставрев ќе му помагаат Кировски, Костадинов, Мечкаровски, Јакимовски и Караколев. Македонскиот фудбалски репрезентативец Елиф Елмас и турски Фенербахче наскоро ќе добијат нов тренер, а тоа може да биде и легендата на Арсенал Арсен Венгер. Ова го најавуваат медиумите од Турција, откако Филип Коку доби отказ поради катастрофалните резултати во оваа надпреварувачка сезона. Арсен Венгер е без работа по заминувањето од Лондон, но за сега нема потврда за преговори меѓу французинот и повеќекратниот првак на Турција. Велемајсторот од Русија Роберт Валери со освоени 10,5 поени победи на Европското шаховско првенство во забразан и брзо потевезен шах во Скопје. Македонецот Кирил Георгиев го освои 5-то место. Турнирот траеше 4 дена, учество земаа над 440 шахисти од 37 земји, од кои 64 се велемајстори. Победникот на Блиц турнирот Артметиев заврши на 12-то место, додека неочекувано Давид Навара мораше да се задоволи со 6-то место во поредокот. Од македонските шахисти најголем успех постигна и Дејан Стојановски и Никола Николовски со по 8,5 освоени поени. Додека кај дамите македонската репрезентативка Бојана Беатовиќ оствари скор од 6,5 поени. Од нашите млади шахисти се издвои Филип Михаилов во категоријата до 2000 рейтинг, додека Андреј Велјановски беше најдобар до 1700 рейтинг на Блиц. Најуспешни млади играчи до 18 години во Рапид беа Лазаров, Емил Ристевски и Андреј Калин. Продолжуваме со меѓународен спорт. Милвоки славеше во дербито на Истокот против Торонто, нов неочекуван пораз на Јута. Шарлот ја потврди формата против Њујорк, следува НБА преглед.
Во дербито на најдобрите екипи во источната конференција славеше Милвоки тоа на гостински терен кај Торонто со 104-99. Се водеше неизвестна битка во текот на целиот натпревар. Милвоки за нијанса беше подобар противник во третиот квартал и со солидни 11 коша разлика влезе во последниот период. Сепак Торонто одговори со пресврти на 2 минути до крајот победо со 3 поени. Но домаќинот не издржа. Милвоки со подобар игра во завршницата дојде до 17-тиот сезонски триумф. Јанис Адетокумпо предводеше со дабл-дабл од 19 поени исто толку скокови. Со 19 коша заврши и Брук Лопес. Кај Торонто Серж Ибака беше најефикасен со 22, пред Кавајле Нај со 20 поени. Торонто и покрај овој трет пораз на последните 4 средби останува на врвот на исток со 21 победа и 7 порази. Милвоки веднаш заднив со скор 17-8. На останатите надпревари домашен триумф запиша Сан Антонио над Јута 110-97, а на гостински терен подобри беа Њу Орлеанс од Детройт 116-108 и Шарлот од Њу Јорк 119-107. Ова беше и последната информација во вестите од спортот. Ви благодарам на вниманието. Дамјан, ти благодарам што ни ги донесе најновите информации од спортот, а со информациите од спортот го заокружуваме овој преглед на вестите и пред да се одјавиме само да ви најавам дека за неколку минути следува и најновото издание на Лица со колешката Анета Кочишки, нејзин гостин вечерва е Неле Карајлиќ и секако пред Лица следува и метеопрогнозата со колегата Славчо Поповски. Останете со нас и имајте пријатна вечер.